Мили мой, пред некое време престанах да се бавам, занимавам и зафракавам со политика. Телевизија не гледам, гледам со едно око, од време на време, а и да гледам, нема што да видам. Или е тој што ги менува краватите, или е тој со големите мустаки, или пак поручек е Бабарада, или некоја реприза од Джеврије и останатите. Вестници читам со брзина, како оние што имаат хемороиди, за радио ми се затнати ушите, а и не слушам што зборуваат низ улица. Исто така гледам во последно време дека има и премногу експерти. И на толку многу експерти, пак не ни ја бива државата. И ако продолжи вака со експертиве, наместо против комарци, ќе прскаме летово против експерти. Дали некој после ова се запрша како му е на народот, дали е добар, дали му нешто фали? Секако дека не. Од ова сево гледам дека на секој од нас му е вградено да ги сака и да ги трпи оние кои ја газат слободата, ја прикриваат вистината, ја злоупотребуваат демократијата и моќта за лична корист или да го понижат и скршат оној другиот. Горди сме на неправдата, лагата, измамата и насилството. Неправдата стана дел од нашето секојдневие, дел од нашиот реален живот. Па така живите во сегашноста, бидејќи минатото е завршено, а еднината не постои. Каде се оние идеали за правда, кои низ историјата рушиле тирани, ослободувале робови и создавале општество на слободни и среќни луѓе? Спремни сме пред неправдата да замижеме за малку пари, за немилите, за се, само да не остават на мира. Па и така гледаме дека во обществото се е возможно и се се купува со пари, но не е возможна слободата и демократијата. Таа не се купува со пари. Мили мои, ова не е порака за делото меѓу народот, туку ова е промена на пейсажната слика која сликаат повеќе уметници. Но знам и убеден сум дека пейсажната слика ќе ја сликаат граѓаните на Лунирна корист и ќе ја закачат да ја гледат ините генерации во подобро светло, доку останат овде, доку не си замина. И за крај, не одете по патот кој ве водат. Туку одете онаму каде нема пат и оставате трак. Јас оставив, вие сте на ред. Благодарам.